13 величествени, манифестација на Радио Пела и ја организираме по трет пат. Повод и причина е да му дадеме значење на луѓето од нашиот град за тоа што тие придонесле во текот на претходната година со својот личен ангажман, со својата професионалност за една подобра заедница. Избираме 13 величествени луѓе, луѓе кои што сметаме дека направиле нешто за заедницата и оставиле свој белег. Начинот на избор е она што го објавуваат медиумите. Кога медиумите го забележуваат интересот, тоа значи дека навистина треба да дадеме едно внимание на луѓето кои што не опкружуваат. И драго ми е што, еве вака, голем број на луѓе ќе имаат можност да ја видат манифестацијата. Манифестацијата ја правиме 3 години, направиме мал прекин кога беше пандемијата, но верувам дека ќе стане една наша традиција и ќе претставува еден вид на прилепски Оскари. Зошто манифестација 13 величествени во Прилеп? Заради тоа што локалните медиуми и дописници се многу важни за локалните заедници во Македонија. Сакаме со ова да поттикнеме за оние кои што одлучуваат и кои што сакаат понатаму да поттикнат развој на локалните медиуми и дописништва во Македонија, дека медиумите и новинарите се гласот на народот. Значи, она што новинарите го забележале, она што го удостоиле за критика или за пофалба, тоа значи дека народот знае и јавноста знае и треба уште повеќе да се цени. Во манифестацијата, во изборот на 13 величествени и петмина млади, има повеќе лица, компании и здруженија кои што со својата работа, со својот ангажман, дали е тоа невладин или личен, допринеле за развој на заедницата и го свртиле вниманието на медиумите. Има од сферата на културата, од сферата на спортот, од сферата на новинарството, економијата, значи, практично се опфатени сите сфери од локалната заедница во Прилеп.